Петок, 7 јули, кратки вести во 12 часот. Охридските полуматуранти и годинава позаинтересирани школувањето да го продолжат во стручните училишта отколку во гимназијата. По првото и второто пријавување во трите општински средношколски центри се запишани вкупно 449 ученици. Од општина Охрид за Супер Радио информираа дека во прва година во Општинскиот електромашински училишен центар „Свети Наум Охридски“ досега се запишани 207 ученици, во Средното општинско стручно училиште „Свети Кирил и Методи“ 151 и во Гимназијата „Свети Климент Охридски“ 91. Во Регионалниот центар за стручно образование и обука „Ванчо Питошевски“ запишани се 61 ученик. Местата во некои струки во стручното образование се веќе пополнети, па така во Општинскиот електромашински училишен центар „Свети Наум Охридски“ конкурсот е завршен за образовниот профил техничар за индустриска мехатроника, а во Средното општинско стручно училиште „Свети Кирил и Методи“ местата се исцрпени за образовниот профил техничар за е-трговија и дигитален маркетинг. Во понеделник на 10 јули завршува рокот за пријавување на учениците запишани во прва, втора, трета и четврта година за прием во јавните ученички домови за учебната 2023-24 година. Има вкупно 2537 слободни места во 14 ученички домови, меѓу кои и во Охрид. Учениците кои се пријавуваат треба да пополнат електронска пријава поставена на интернет порталот euслуги.mon.gov.мк или директно да поднесат хартиена пријава до ученичкиот дом. Доколку останат непополнети сместувачките капацитети во одреден дом, електронското пријавување ќе биде активно од 15 август, сѐ додека има слободни места. Оливер Андреевски и Елисавета Булоска, која има потекло од Охрид, се годинашните зет и невеста на јубилејното 60-то издание на манифестацијата „Галичка свадба“, која ќе се одржи следниот викенд од 14 до 16 јули. Парот ги исполнува сите потребни услови за учество во Галичката свадба, порачаа од местната заедница. На 14 јули ќе се одржи целовечерен концерт на групата Фолдин, а во сабота доцна попладне почнуваат сите обичаи поврзани со Галичката свадба. Времето денес сончево и топло со мала до умерена локална облачност. УВ индексот ќе биде 8, максималната температура во Охрид до 28 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.мк. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.